Во рамките на Erasmus Plus програмата K220, SCH, Cooperation Partnership in School Education, започна на 1 септември 2024 година и ќе трае до 31 август 2026 година, значи некаде сме ние влезени во втората половина, преку година и пол, имаме уште 8 месеци, да речеме, до крај. Она што сакам да го потенцираме тука како наша улога, специфично што ни е доделена, ние ќе бидеме задолжени да изготвиме policy документ, како МНЗ ние, кој што ќе се дели понатаму по сите држави учеснички и нормално до Европската Унија. Случајно не поканиле и нас да им бидеме партнери, бидејќи овие сите пет асоцијации други немаат некои големи искуства, сега да не испадне дека многу се фалиме, но Универзитет во Чукурова нема ни еден во тимот дефектолог, на пример, ни психолог, повеќе се кон IT турските организации насочени, овие ваму, да, Литванија и Летонија, они се како посебни основни училишта, да речеме, имаат некои предзнаења, но така. Значи, во тој дел да дадеме некоја стручна експертиза во делот на аутизмот, бидејќи за овие 25 и пол години, веројатно, веќе сме препознаени во европските земји. И доста добро имаат увид во тоа што го работевме тогаш. Значи, кои се задачи на проектот? Еве да ја развиеме VR мобилната апликација, која што сѐ уште е во развој, ви беше објаснето. Апликацијата да им помогне на некој начин да учествуваат учениците со аутистичен во физичките активности, значи оваа ќе се развива. Секако ќе содржи 3D симулации и интерактивни движења. Што се очекувани резултати? Да се подобрат компетенциите и знаењата на наставниците во активностите за физичко образование, но и другите наставници, промовирање на придобивките од спортските активности за учениците со аутизам, и тоа како, вие знаете тројцата добро дека има големи придобивки, подигнување на свеста на заедницата за поврзаноста на аутизмот и спортот, тоа е исто така очекуван резултат, развивање на наставна програма, тоа веќе го имаме, ќе го видите на крај, и создавање, нели, на оваа 3D VR апликација за активности по физичко образование и развивање на препораки за добри политики за сите оние креатори што ги кажав, градоначалници, понатаму стручни служби по министерствата што работат и така натаму и така натаму.